Македонија доби условена препорака за почеток на преговорите со Европската Унија, но под услов целосно спроведување на договорот од Пржино. Ова денес предпладнево во Брисел го соопшти еврокомесарот за преговори и проширување Јоханес Хан. Според еврокомесарот Хан, Македонија има високо ниво на усогласеност со европското законодавство, но се покажало дека политичкиот состав е загрозен поради политичкото мешање и корупција. Во извештајот за Македонија, комисијата на 77 страници ги презентира своите согледувања за состојбата на земјата и за исполнување на критериумите за членство во Европската Унија. Меѓу главните забелешки во поглед на политичките критериуми, во извештајот стои дека оваа година Македонија поминува низ најголема криза по основ во 2001 година, со пресретнатите комуникации, кои очигледно вклучуваат високи владини претставници, што укажува на кршење на основните човекови права, мешање во независноста на судството и слобода на медиумите. Во извештајот стои дека земјата умерено прави реформи во јавната администрација. Таа направи одреден напредок во законодавството и подобрување на услугите за граѓаните и за бизнисите. Се забележува назадување во судскиот систем на земјата. Правната рамка за заштита на човековите права во голема мера е во согласност со европските стандарди, но фокусот треба повеќе да биде ставен на нејзиното спроведување. Македонија има и добра клима за развој на функционалната пазарна економија и општо има постигнато напредок во делот на владата со економски средства, кои останаа на умерено ниво, а нејзиното влијание врз конкурентноста на приватниот сектор преку регулативи и субвенции се зголемува, стои во извештајот на Европската Унија.